Многу ми е чест што седам на оваа маса со вакви артисти околу мене и сум презадоволен од изборот на тимот кој работеше на програмата на Карпошово лето. Воедно и да им се заблагодарам на моите соработници кои направија, чинам, одличен избор. Карпош заслужува вакви артисти, заслужува ваква сцена. Се надевам дека ќе оправдаме и довербата на граѓаните и во овие десетина дена официјално, а веќе утре и неофицијално имаме дел од програмата, дека ќе уживаат сите. Во понеделник на 24-ти ќе бидеме, како што рековме, јас, Александар, Маријана и Росана. Маријана ја ќе каже нешто и Александар, да не кажувам се. Така да, ова обично правиме некогаш нешто за Скопјани, ова убав повод е ова. Баш и добро што е во Карпошово лето, да направиме нешто што ќе можат и Скопјани да дојдат да видат.